Почитувани сограѓани, во четиригодишниот мандат на СДСМ и Томе Христоски, во Крушево нема отворено ни едно ново работно место, ни една фабрика, ни една инвестиција. Се наоѓаме пред индустриската зона Опаленик, поточно фабриката Секе, која беше отворена во време на ВМРО-ДПМНЕ. Покрај оваа фабрика беше отворена и фабриката Five Letters. За жал, таа фабрика денес е затворена. Значи, во 4 години нема ни една инвестиција и нема ни една фабрика. Има само затворање на веќе постоечка. ВМРО-ДПМНЕ во својата програма во наредните 4 години како прв и главен приоритет ги има отварањето на новите работни места. Значи, отворање на нова инвестиција, отворање на нови фабрики. Индустриската зона Опаленик веќе има неискористени парцели, кои што треба да бидат представени и промовирани пред инвеститорите. Главна и основна наша задача ќе биде промоција на неискористените парцели и привлекување на инвеститори. Привлекувањето на инвеститори ќе биде многу важно за новите работни места, како и за раздвижување на економијата во Крушево. Ние, ВМРО-ДПМНЕ, се обврзуваме и ветуваме дека уште од самото доаѓање на власт, прво и основно ќе започнеме со промоција на неискористените парцели во индустриската зона. А доколку има можност и законски е тоа изводливо, ние ќе направиме проширување на таа индустриска зона и ќе работиме во интерес на нашите сограѓани. Отварањето на нови работни места ќе биде врвен приоритет. Од Агенцијата за вработување податоците се поразителни. Во овој момент нема ниедно слободно работно место. А ако направиме паралела со 2016 година, кога имало невработеност од 1047, денес, 2021, имаме невработеност од 1039. Значи, скоро ништо не се вложило во невработеноста. Значи дека нашите сограѓани во овие 4 години со владеењето на Томе Христоски и СДСМ само уназадиле. Се уназадила економијата. Се уназадиле граѓаните на Крушево. Ветуваме и се обврзуваме за нови работни места, нови инвестиции и нови фабрики. Промоцијата на оваа индустриска зона отпочнува од денес, од овој момент. Благодарим. Создади нова иднина. Промени, проекти, победи. Заокружи седум.